Почитуван градоначалник на град Шибеник Жељко Бурић, почитувани организатори од Хрватско-македонската тангента, почитувани уметници, писатели, новинари, драги пријатели. Ми причинува големо задоволство што денес имам можност да се обратам на отварањето на манифестацијата Денови на македонската култура, која е доказ за македонско-хрватското пријателство и партнерство кое го негуваме со децении. Преку медиумите на уметноста, литературата, филмот и новинарството ги надминуваме границите и културните разлики, создавајќи мостови на разбирање кои не зближуваат уште повеќе. Голема е честа да се прослави македонското културно наследство во пресрет на одбележувањето на Денот на независноста на Северна Македонија, 8 септември, заеднички со нашите хрватски пријатели. Промовирајќи го богатството на македонската култура, јазик и идентитет надвор од нашата држава, сведочиме за нашиот национален дух, вековно опстојување, но и нашата посветеност за негување и заштита на нашата култура, традиција и обичаи. Со Денови на македонската култура ги потврдуваме единството, меѓусебното почитување и уважување, креирајќи платформа каде што преку спојот на уметноста и културата се среќава и дипломатијата, која отвора можности за нова соработка и врски во други области. Додека Северна Македонија е фокусирана да напредува во преговорите за членство со Европската Унија, очигледно е дека нашите две земји кои промовираат европски вредности се предодредени да ја делат иднината заедно во ЕУ. Нека овие денови, исполнети со уметност, дијалог и културна прослава, не водат по патот по кој чекориме заедно како нации, како пријатели и како идни партнери во Европската Унија. Уживајте во извонредната програма и културно-уметничките настани кои ги нуди таа, создавајќи нови пријателства, заеднички успешни приказни на кои ќе се гордееме. Голем поздрав од Скопје за пријателски Шибеник и за пријателска Хрватска.